За жал, ете, ние како организација или јас имам многу малку слушнато во однос на тоа дека ќе се прави нова стратегија и не сме вклучени, барем се надам дека другите колеги од ромската заедница се вклучени во тој процес, но ете, чиста препорака, прво, насловот многу асоцира на дискриминација за мене. Едно општество за сите. Па да, ние сме едно општество за сите. Не треба да ми го кажеш тоа. Не треба да ме дистанцираш. Да, сакате да работите за едно општество за сите, но сметам она што го кажав и на почетокот. Интеркултурата и интердијалогот треба да е на првото место. И во секој случај да се сочува етничноста, да се сочува етничкиот идентитет, но интеркултурата ќе помогне да се намали нивото на дискриминација, нивото на стереотипи и предрасуди.